Здравствуйте, империи! Добро доктор, мой это новый. Ово видео е Q&A. Конечно, после 100 години. Сега ќе преминеме на прашањата. Првото прашање е: ако можеш да бидеш твоята омилена лична за еден ден, што би направил? Па, мојата омилена лична се Неймар и првин би пробал да видам како е толку добро да си игра футбол, а после тие пари што ги има, би ги донирал на мали деца или на мали деца. На болни деца или сиромаши. Второ прашање. Која ти е омилена боја? Имам две омилени бои, ама една, ако морам да изберам, една омилена боја ми е црвена. Трето прашање. Која ти е омилена песна? Ignite. Четврто прашање. Која ми е омилена игра? Па, мене омилена игра ми е Brawl Stars. Петото прашање. Снимај со брат ти футбол, еден против еден. Ајде, да снимам. Играме до два. Значи, ова е мој го, тоа е негов го, негов го. Одиме на следното прашање. И последното прашање, и најинтересно, е, истури си кофа со вода. Ева, кофата, чеш ме стави. И ева, водата. Се полни. И го пола. Така си се полни, и се полни, ја чекаме. Загревање. И сега, време е да се истураме. Одиме! Чекај, исклучи. Доку ви се добро ви оставите лайк, доку не дислайк, да следете ме на Инстаграм, а ние се гледаме во наредното видео. Чао!